љубов, грижа, среќа, тага, болка, сила, визија, мајка. Започнува Мама Визија. Станува збор за клуб фут деформитет, тоа е стапало кој што е свртено скрз навнатре. Генетски е, затоа што јас имам од страна на татко ми братучет, кој што сега починат веќе со двете кои што бил исто така. Тоа знам дека е генетски наследено, па преку третов колено како дошло и така мене, јас сум го пренела тој ген на Андреа. Не биле тука да видат како ме удирал додека сум возела. Не биле тука да го слушаат како вриштал во кола додека сум возела. Како викал во паркови, не ме зимај, значи кажувал зборови што јас на сопругот сум му кажала некој ден ќе дојде некој ќе рече ние го киднапираме детето, што е наше. Затоа не треба да судиме на никого. Љубомората и зависта се на денешницата кај секој втор човек болест. И секој гледа кога некој не успева во ништо да го сруши по било која цена. И јас тоа чисто сум го кажала. Јас сум си една обична мајка, за мене може си да зборуваат, но јас се знам која сум и едноставно тоа е тоа. Мислам, за да ме сакаат сите треба да продавам сладолед. Почитувани, ако сакате на едно место да најдете изобилство од емпатија, тогаш ќе треба да го посетите Facebook профилот на Амела Мемиш Апостоловска. Незиниот статус, секој еден незин статус е еден мелем за нас. Ако не ја следите, топло ќе ви препорачам да го погледнете тоа, ќе ги видите и коментарите под незините објави, ќе видите безброј лајкови, затоа што има многу поддршка за сите тие убави зборови кои што ги пренесува таа. Се работи за клинички психолог и основач на Гласот од тишината, Здружение за личен развој, едукација и психолошка помош и поддршка, воедно авторка на неколку книги, меѓу кои што е и Боенка за деца. Но пред се, Амела е мајка на 20 тинејџери, две прекрасни дечиња кои што имаат попречености, 20 имаат различни попречености. Ќе зборуваме за незиното мајчинство и многу се радувам што ја прифати поканата да биде дел од Мама Визија, се договаравме и на крај ете ја таа средба. Амела, добре ни дојде. Ви благодарам на поканата. Уште веднаш кога ми се јавевте и кога ме поканевте, со радост ја прифатив затоа што знаев веќе за каква емисија станува збор, прекрасна, полна со емпатија и со вистински приказни пред се. Амела, од каде толку голема љубов кај вас па ја сеете и ја ширите на сите страни? Каде ќе стигнете? Ве гледам по телевизија, пишувате. Од каде толку многу љубов во вас? Таа љубов која што е во мене, би кажала дека доаѓа од моите деца. Значи, тие ми ја дадоа со самото нивно доаѓање на овој свет, а секако и претходно човек не може да се роди без љубов, секој дете се раѓа со љубов, така да и јас си во себе верувам дека и претходно и како дете ја имав љубовта кон целиот свет и кон луѓето. Кога, на која возраст се изреализиравте за прв пат како мајка? На 24 години, во 2010 година, ја родив Андреа. Потоа на 27 Леон. 2 години подоцна. Отприлика 2 години мала разлика. Ајде моментот на вашите размислувања за мајчинството. Кога релативно сте била млада мајка, дали тоа значи дека уште од раните години, од рана возраст посакувавте да станете мајка? Кога почнавте да размислувате? Кога кај вас се разбуди тој мајчински инстинкт за прв пат? Кога го забележавте тој момент? Уште од тинеџерските години, бидејќи имам постари сестри, постари роднини, мислам братучетки кои што имаат деца и деца од улица, од комши, сите ги гледав, јас и ги изгледав и ги чував и љубовта кон децата ми стана некако многу, бидејќи се чисто срце имаат.
Уште тогаш секогаш сакав да имам деца и на 17 години го запознав мојот сегашен сопруг. Тогаш ми прв дечка и сопруг ми стана и од 18 години веќе заедно сме, од мојот 18, мислам од 17 сме заедно, од 18 веќе во брак сме. Секако дека од преголемата желба за да имаме дете, на 18 години јас изгубив едно. За жал. Не сум го споделила тоа, еве сега прв пат тука го споделувам. Се размислував дали да го кажам. Тоа дете и ден денеска секако дека не се заборава, тагата е таа. Потоа 6 години не можевме да имаме деца. Имаше процес на тагување, имаше процес на обвинување, па ете сега тоа е причината. На крајот се воспостави дека ке мене имаше тумор на јајник. Па потоа некако со таблети гледа, бидејќи нема вродено, не сакаат да отстрануваат, па со таблети никако успеават да го санираат, за да можам нели сепак да имам деца. Се сеќавате како ги минавте тие години? Сте биле релативно млада, не сте ни знаеле што е всушност тоа, верувам на 18 години немаме многу развиено свест за медицината, за женското тело, за тоа се како функционира. Се сеќавате како го пребродивте тоа? Со поддршка. Со голема поддршка го пребродив губењата и нормално е дека секој се тогаш станав интроверт на многу, се затворив во себе, не сакав да разговарам многу со луѓето, но утаха наоѓав во своите внуци. Во тој период внуците ми беа утаха затоа што тогаш се роди внука ми, која што сега е на медицински факултет, веќе 4-та година. Ајде сега моментот на добивање на Андреја, тие две фамозни и среќни цртки, кога се случуваат, како останувате бремена, доколку сакате раскажете ни, дали по природен пат, и моментот кога дознавате, присетете се на тој ден, дали правите оној тест од аптека, кога се случува тоа, пред кого се случува, кому се јавувате? Да ги вратиме тие спомени убави од вашиот живот? После 6 години во исчекување, веќе јас ја изгубив надежта дека ќе имам дете, се померив со тоа и си реков, сепак постојат дечиња кои што се оставени од своите родители, па ќе се потрудам да си посвојам детенца и да си го чувам како што сум ги исчувала и другите и сум давала се од себе за нив. Моментот се случи сосема ненајдено, сум другарка моја најдобра која што е и кума. Бев на гости кај неа и мене ми доснаше нормално сега циклусот и низината тетка е медицинско лице и ме погледна и само ме праша случајно да не си бремена. И јас реков, нема шанс. Не знам, некако во очите така ми делуваш и излезе бидејќи имаше рентген снимка. На рентген беше изложен и не смеше да биде во присуство на бремени на деца. И излезе од местото каде што седевме со кумата, кога во тој момент кумата ми се сврти и ми кажа: "А штом тетка ми така вели, сигурно е." И јас реков не. Тогаш, бидејќи живееме перем сам јас кај моите тука близко преку една улица, јас си отидов, мислам дома, се договоривме подосна повторно да се видиме. Она беше таа која што го купи тестот. Беше таа која што била упорна. Да, упорна и не се откажуваше. И ми се јави и ми кажа: "Ајде доаѓај и јас те чекам, јас го купив тестот да го направим." Реков: "Во ред, ќе дојдам." Отидовме кај Низа исто, го направивме тестот, покажа позитивен, тоа беше првата што беше кумата што дозна. Тоа беше радост, солзи, плачење, неверување. Ја повторно бев во тоа, не е сигурно нешто грешка, прво да отидам да видам на ехо дали е така или не. Втората личност која што дозна, сега како да пренесам, бев така малку јас побунила, втората личност која што дозна беше татко ми. Сите одат кај мајките, јас отидов на татко ми му кажав. Мислам дека тој момент ќе го помнам додека сум жива, кога му го соопштив тоа. А како изреагира вашиот сопруг кога му соопштите? Тој беше на пат,
не беше тука присутен и беше како во бунило. Мислам, краток период беа тоа една недела што не беше тука, беше како во бунило и само ми каже фурете, ќе дојдам, ќе се видиме, некако како изгубено ме доложи на телефон. И тоа беше се до моментот додека не дое, тоа беше супер одлично и неописливо. Но татко ми и лицето негово беше како сонцето да се симнало кога му го соопштив тоа. Каква времена имавте со Андреја? Ризична. Што значи тоа? Во кој поглед? Првите 3 месеци ми се случи да дојдам до прокрварување и до моментот дека мислев дека ќе ја изгубам. Но за среќа, одма веднаш, мислам, во тоа време си имав сега во пензија гинекологот кој што ме водеше и со двете бременности. Тој веднаш ми даде прогестерон инекции, бев на инекции во мерување, бев со многу витамини и ја износав до барем беше да го преминеме 3-тиот месец, 4-тиот, ги направивме сите испитувања, тестови, се беше одлично и Андреја се роди дете од 5 килограми. Само што се роди секако со клуб-фут деформитет и тоа не е ништо страшно, она е сега веќе 15 годишна, сам неполни 15 години. Тинејџерка. Со бубачки во главата, како се вели? Одлична, како што ги гледам пака другите, јас се радувам што не дека е моје дете. Секој дете кој што го гледам дека е така воспитано и кој што е учтиво и примерно, јас ми се радувам. Прво на родителот му честитам што успеал. Така е, се согласувам. Велите дека таа има некаква физичка попреченост. За каква физичка попреченост станува збор? Прочитав кај вас еден статус кога таа ви раскажува дека се срамела во училиштето, какви погледи добивала од соученици во основното училиште и сега стравувала дека и во средното училиште ќе се случува тоа. И се случува ли се уште тоа? Од кога го заврши основното училиште, она го сподели тоа со мене, знаејќи дека јас сум таа мајка која што е борбена и дека видно што ќе се помогнам и не сакаше да си ги изгуби неверојатно другарките. Споделуваше со мене делови каде што приметував кога кажуваше не сакам мама да одам во училиште, сакам едва чекам да го завршам ова основно, не сакам повеќе да ги гледам тие ученици. Тука сватив дека нешто не е во ред, но не сакав да ја вршам притисок, само поради тоа што сакав да си биде, да си го прифати тоа и ја охрабрив со тоа што ја запишав на карате. Кога ја запишав на карате и тука беше каде што се, ама што ќе каже, дали ќе ме гледаат во ногата, дали никој ништо нема да каже. Одлично се изгради во самодоверба, дисциплина, затоа што почна да добива сколиоза, поради тоа што стапалото си пак устанува таа функција. За каков проблем станува збор? Може ли да ни објасните? Станува збор за клуб-фут деформитет, тоа е стапало кој што е свртено скрз навнатре. Генетски е, затоа што јас имам од страна на татко ми братучет, кои што сега починат веќе со двете кои што било исто така, тоа знам дека е генетски наследено, па преку третов колено како дошло и така мене, јас сум го пренела тој ген на Андреја. Потоа она доби и субкутен емфизем од парапертузис вакцина и пукнаа белите дробови, беше во кома 14 дена како прво дете на 3 годишна возраст, едно изгубив, сега уште едно да изгубам, беше болка. Завршила и во кома 14 дена. Тоа било... Да, беше борба. Баш ја што велам, сум се соочила со смрт очи во очи, сега веќе немам од што да се плашам. Единственото нешто што стравувам е на тоа е Бог. И ништо друго. Да, ќе зборуваме и за тоа колку вие сте побожни, колку ги сакате манастирите, црквите, колку го сакате тој црковен живот, но нешто подоцна ќе го ставиме тоа, сакаме хронолошки некако почнавме да се задржиме за прекрасната Андреја која што навистина реди успеси со каратето и се радувам што е тоа така, од тоа што го споделувате и ја објавувате. Поминувате и со незе тежок период, но ете успевате да пребродите се. Тоа ве прави уште посилна од тоа што сте или пак не сте знаеле колку сте биле силна. А ете се разбудило кај вас сето тоа. 2,5 години потоа останувате повторно бремена. Пред да ве прашам за тоа, сакав да ве прашам дали сакавте девојче или машко? Размислувавте за тоа? Девојче.
Сакавте девојче? Девојче. Се радувавте за Сакам ќерка и на ихото покажа дека е машко, па си беше во плаво, ние купивме се во плаво и на крај сепак си беше девојче на кој што најмногу му се израдував. И тоа не се опишува, тоа се доживува после толку години и да се износи со таква тежина и бременоста и сето тоа и мислам со стравување и секогаш има страв кога едно дете ќе се изгуби, но сега после тоа научив дека не треба да се стравува, едноставно треба да се живее, тоа што треба да биде ќе биде. Не можеме ние да ги смениме работите. Што друго ве научи раѓањето на Андреја? Незиниот карактер исто така кој што сама си го создаде, мислам никој не може да ја наметне мислење. Кога ќе каже нешто дека сака, од прво деление кога гостуваше во македонска телевизија, кажа дека сака да биде полицаец, сега направно, а сега сака да биде мислам да биде во криминалистика форензичар. Да продолжи, незините соништа се тие и јас сум таа која што ја поддржувам. Андреја ме научи на многу работи, пред се и од женски аспект, не само да кажеме како мајка. Ме научи да бидам и пријател и родител. Раѓањето на Леон. Леон е детенце со аутизам. Тоа верувам дека за многумина е познато бидејќи Леон е популарна личност веќе, можам така да го кажам и да го оквалификувам бидејќи навистина вие често споделувате со него, се појавува на јавни настапи и тој има звезда да биде популарна личност. Јас тоа ќе ви го кажам. Јас сум воодушевена од тоа како тој чита, како рецитира, како зборува, каква дикција има, каков глас и боја на глас. Јас сум воодушевена од вашиот син. Ајде да одиме со ред, како дознавате дека сте бремена повтор пат? На Андреја го славевме роденденот на 25 декември на родена и точно вториот роден ден го прославувавме и инстинктот кај мене овој пат се појави сам. Дека нешто не е во ред со моето тело, почнав да се ги чувствувам промените. Така да наредниот ден после роденденот на Андреја, на 26 декември 2012, јас земав тест. Кога го направив, покажа позитивен и првото нешто беше како ќе го родам, затоа што имам страф од раѓање, затоа што имав многу тежок порегај со Андреја. Тоа ми беше првата мисла, од другата страна се израдував. Сепак Андреја нема да биде сама. Господ ми подари уште едно дете, уште еден благослов. Кога соопштив дома, веднаш го соопштив тоа и сите се израдуваа дека Андреја ќе има братче, сестериче, само да е живо и здраво. Така беше една прослава во склопи со роденденот, уште еуфоријата не држеше. Она не беше така гледана како принцеза дома од сите и галена и така дознавме и за Леон. Каква беше бременоста со Леон? Се сеќавате ли на тие 9 месеци? Исто така беше ризична, исто беше со крварење, исто беше со прогестерон инекции, постојано контроли, правење на тестови, иако беа сите уредни, сепак беше тука стравот, но со него бев малку повеќе летаргична. Повеќе сакав да спијам, не сакав ништо да работам. Така и имав еден инцидент каде што струја ме фати во 8-миот месец од бременоста со него. Како се случи тоа? Па климата не требаше, оно немало поврзување не било поврзано како го кажувате, уземљување. И во моментот, затоа што држачите кои што беа на климата, ме замоли мајка ми, ако сакаш, вика, види што е работата, ја како што застанав, а не ги ни допрев, туку самите раце ми ги повлече, ми ги залепи. Како се одвоив од тоа, не знам дека целото струјање по мене не змена. 30 минути Леон воопшто не клоцаше. Што се молев, мислам, да се помести детето во мојот стомак за да видам во 8-миот месец и тука се појави повторно еден страв и после 30 минути он така почна да мрда и само се половина час? После половина час и само се свртав кон мајка ми реков добре. Леон, викам, само си го имаш името и предходно, Андреја немаше име. Ајде ке зборневи за тоа? И само ми кажав, добре, затоа што знаев дека е машко, на 4 девеќе се виде, викам, Леоне, викам, добар, викам, ми пушти така сигнал, како нашто си го молев во себе.
да ме пушти сигнал дека е добро и тогаш се така се олабавив малку и си рекав добро. Во многу краток период, на многу рана, млада возраст, вие сте биле многу млада, тогаш имате 26-27 години. 26. Тоа е многу млад човек. Во тие 5-6 години, 7 колку како му доаѓа, сте поминале стресови, значи стресови за една мајка кои што не се опишуваат, длабок наклон за сите тие стресови кои што сте ги поминали, кои што ве направиле посилно. Велите Леон си го имаше името, како ги добија имињата? Има ли приказна за тоа? Кај Андреја беше 7 дена без име поради тоа што се роди со ногата и сите бевме малку така изненадени, шокирани, не знаевме, јас како млада мајка не знаев сега што ќе правам и кога отидовме, тогаш работеше се уште мајчин дом, за да се проверат колковите и јас влегов внатре да се види сепак деформитетот, како и што треба нели да се работи со него, иако беше сето тоа неуспешно. Ме праша сестрата мајка како ти се вика детето и јас бев јас се го кажам моето име, она ми вели не вашето, на детото. И така некако ми дојде кажав Андреја. Само од себе? Само од себе, Андреја. И во ред се излегов надвор и на сопругот му реков се вика Андреја, нека ни е жива и здрава. Толку. Да, така требало. А за Леон, прибидејќи терминот беше во август, и знаев дека ќе биде во знакот на лав, и така го ставив името Леон. И Леон е навистина еден борбен дечко, еден силен дечко кој што самостојно се бори да застане на нози, и тоа се забележува од фаза во фаза, од тоа што јас додека ве имам на социјалните мрежи, додека ве следам, како од ден на ден тој расте и се развива. Се соочувате повторно со сериозен предизвик за еден родител, за една мајка, со нов предизвик, непознат за вас. Вашето детенце има аутизам. Како дознавате? Затоа сте зборувале дека се забележува нели со текот на неговото однесување, сте го раскажувале тоа многу пати. Но еве, присетете се кога вие решивте дека сакате да побарате стручна помош? Стручна помош не сум побарала. Првото нешто што го дознав, јас и другарка моја се породивме заедно. Јас со Леон бев 24 часа на патологија за патолошка бременост, затоа што бев сопукнат водењак и требаше да чекам. Во исто време и другарката беше со мене. Ние двете се породивме во исти ден, да кажем, 5 минути разлика. Она се породи 5 до 12 вечерта, јас утрото на 17 август. И тука кога ги шетавме децата во колечка, гледам дека незиното дете активно гледа и коли, бара. Леон беше како стациониран на 8-9 месеци, воопшто не вртеше поглед, само како една кукла да ставиме и да ја возиме така. Немаше никаква реакција, ништо. Ниту беше вакциниран, Леон не е вакциниран. После тоа случката со Андреја, јас стопирав за вакцините со Леон, само во болница што ги даваат и не ме прашаат тогаш, тоа беше се. И потоа се упатив кон татко ми. На татко ми му реков. Што, како да направиме нешто, не е во ред. Јас дома им кажував дека не е во ред нешто со Леон. Они ми кажува, инстинктот мајчински ми кажува дека не е во ред. Мислам и се знае во тие постарите генерации дека секогаш кажуваат машките подоцна прозборуваат, машките, мислам тоа се работи кои што веќе Па и тоа се стереотипи кои што треба да ги Да искорениме, се нема правило. исклучат, затоа што секое дете е различно, секое дете е свое за себе и не можат да бидат исти ниту во карактер, ниту во однесување, ниту во растот, ниту во развој. И секако полот не прави подобри или полоши во нештото. Токму така. И тука татко ми само ми рече ајде ќе видиме што можеме, тогаш го исконтактирав, не ги сакав многу, и ден денеска многу не ги сакам болниците, посебно не државна болница, и тука јас стапив во контакт со Филип Дума. Годна со Леон да го види само. Ми кажа дека е аутизам и само ми кажа од овој момент па натаму, затоа што си свесна,
и можеш да го прифатиш тоа, започни да работиш со него и се што ќе постигнеш, тоа ќе биде успехот. Да не чекам. Колку што имам добро разбрано, поправете ме ако грешам, вие тогаш не сте психолог. Не. Така? Не, вие не. Сосема друго работите. Што? Не, јас завршив во Јосип Брз природно-математички смер. Добро, значи сосема друго. Сосема друга. Инстинктот ме водеше кон тоа да почнам да истражувам, да се едуцирам тогаш. Да, отидов на дефектолог, го однесов, видов некои неправилности, одеше некој извесен период, видов некои неправилности затоа што он напредуваше многу брзо. Тоа беше краток период од некои 3-4 месеци, така, 2 пати во неделата го носев по 45 минути, мислам, он постигнуваше ефект затоа што и јас работев дома. Да. Може би најважното, не може би, тоа е најважното. Родителот треба да се вложи во своето дете. Не сме магионичари, еве јас сега како стручно лице не сум магионичар, нема магично стапче за ниту едно дете да го излечам, иако сакам. И сакам да му помогнам, но сепак насоките треба да ги прифати родителот прво, како што сум ги прифатила јас. Да. Сум влегла во скрипти, во едукации, сум поземувала материјал, сум учела и сум постигнала работи во однос на работа како да се постапам со него. Првенствено го наметнав авторитетот, за да знае. И секако не дозволував никакви суплементи, никакви антидепресиви, психотропни супстанции, ништо тоа, се што користел само на природна база. Да. Многу ми е интересен тој момент. Всушност, состојбата на вашиот син буди кај вас нова професија. И вие од тогаш почнувате и неколку години се посветувате на психологијата, стигнувате до надвор од границите, се едуцирате, станувате клинички психолог, што е за поздрав. Колку години ви требаше за оваа едукација? Годините како години се 4, но јас секогаш се држав до тоа постојано дека треба да се едуцирам. Не може само да запреме тука. Не е само да станеме дипломирани психолози, толку сме завршиле. Психологијата е наука која што треба да расте, треба да се шири и треба да се проучува. Јас и сега во моментов, иако можеби за многумина ќе биде чудно, но јас продолжувам повторно да одам и се држам до тоа доживотно учење. Во моментов сум на социјална политика. Паралелно сега во исто така и за специјален едукатор и рехабилитатор. Сакам да го ширам своето знаење, сакам тоа што сум го стекнала да го донесам и тука да го принесам кај нашите студенти, затоа што сепак зашто да го давам својот труд надвор. Знаете што уште ме фасцинира меѓу другото кај вас? Тоа што многу несебично сакате, тргнувајќи лично од себе, од сите проблеми со кои што се соочувате, од сите пречки, од сите предизвици кои што ви ги носи животот, тоа многу транспарентно го правите на социјалните мрежи и се обидувате и преку книгите кои што ги пишувате да помогнете на општеството, да помогнете на сите семејства кои што имаат сличен, па можеби поинаков проблем. Баш ќе го кажам проблем, затоа што е тоа проблем кога знам дека не го сакате моментот дека системот е крив, затоа што нели ние сме системот, сум ве слушала како го кажувате тоа, но вие како единка многу макотрпно се борите да го промените нештото. Прашањето ми е, дали успевате, дали чувствувате дека вашето делување прави промени во нашето општество? Споро оди, но прави. Тоа веќе се чувствува. Се чувствува во начинот, зборувам кај родителите кои што имаат деца со атипичен развој. Иако јас многу често кажувам, не постојат деца кои што се со атипичен развој, постојат само деца со различна невроразвојна структура на централниот нервен систем. Така што повеќе ги гледам типичните деца дека се однесуваат со повеќе диагнози, да кажем, имаат секој второ има ADHD, секој второ има ODD, секој второ, значи, што би вака кога ги гледам и во паркови како се однесуваат и се. Раскажете таа ситуација што се случила кога го За Леон сега брзо што се случи, толку сум тоа беше за мене, јас што велам сопругот ми вели, па зашто не отиде кај родителите нивни? А зашто да одам?
Немам потреба да одам затоа што родителите се тие кои што им дозволиле на тие деца така да се однесуваат. Што се случи? Од школа, како што го земав од кебаба му и деда му, се паркиравме и он сакаше секогаш да оди во продавница, веќе го работам со него на тоа, да оди да си пазари, да знае да работи со парите и да знае да, нели, да си дојде дома секако, како и секој мајка што го сака тоа за своето дете. Така и јас сакам да го самостојам, да биде самостален. Иако он си е самостален, туку да го мотивирам, да го поттикнам и сега јас му давам пари, му велам, оди да си купиш леден чај. Во продавницата веднаш кај нас каде што живееме, блиску е, до влезот наш, еден стан не дели што е на приземје со двор. И јас викам ќе те чекам кај влезот, иако никогаш не го чекам, секогаш си одам, тој ден, ете таа вечер сакав да го чекам. Инстинктот ми кажуваше дека треба да го почекам. Додека стоев, дојдоа две машки и едно девојче на возраст, да кажеме, од 10 до 12 години, тука некаде се, бидејќи со висината негова беа многу малку пониски од него. Значи приближна возраст. Да, дојдоа прво до мене и ме кажа, имате 10 денари? И јас само реков, немам. Затоа што јас ги дадов парите ке Леон и сега ништо не проговорив понатаму. Во тој момент стојам и го чекам Леон, како они се вратија пред продавничката и тука стојат. Леон како што излезе и они се нафрлија на него. Физички? Да, да дојдат до парите негови. А он се повлече така, мислам, вака наназад, со ледениот чај како што го држеше, веќе беше како исплашен. И јас тука само свикав да, мислам, да го остават и они се свртија, тогаш сватија дека е со мене. Им се обратив како не ви е срам. Да барате прво пари од мене, потоа да се нафрлате на други и да барате од нив. Имате ли вие родители, вака ли ве воспитали? Во Ново Лисиче се случи тоа. На видео Смилевски бат улицата. И булеварот, извинете. И јас тука, кога тоа им го кажав, они смејки се, и мене ме велат, вашиот син е со проблем. Тоа е една општа, мислам, ова сега што го кажувам за да се освестат родителите дека нивните деца не само што повредуваат деца. Тоа не е за сите, со респект кон оние кои што навистина да. Ќе се пронајдат, мислам. Ќе се пронедат оние кои што знаат како. Туку повредуваат и возрастни со нивните исмевања. Го има и тоа и треба да и се треба работи, малку да се поработи дома. Родителите во денешно време не работат дома. Сведок сум на многу такви случаи. Спасивме мачка од рацете на децата, каде што е сега веќе 2 години мачката дома живее со нас, каде што децата буквално ја фрла. Маче мало го фрла. А мајката седи на клупа и му вика на девојчето и на другото, донесете го навака да си играте, немојте таму. Таа не гледа дека тие не си играат со него, туку си живуваат со животот. Тогаш јас и придов и реков, ќе ми го дадете ли вашето дете малку јас да си поиграм, како што си игра со мачета. И тоа беше веќе крај, го земавме мачета и една сега таа е веќе голема мачка, 2 години. Си направивте хармонија во вашиот дом, помагаат ли? И уште едно спасивме, 2 имаме сега. Маченца имате? Да. Тоа се животинчињата, тоа се милениците или можеби уште нешто? Имаме и за роден ден Леон доби зајче. Значи ви имате дома живот, на патста со животинско царство. И мачките си го прифатија и си го чуваат, иако јас мислев и се плашев дека ништо ќе му наштетат, не. Помага ли тоа? Дали милениците помагаат во ситуација кога имаме дома дечиња со атипичен развој? Да, многу помагаат. Леон имаше 2 години, не година и 8 месеци само што провода. Земавме ротвајлер. Бидејќи ротвајлерите не лаат многу и нема да му створи, бидејќи во тој момент он додека растеше ги затвараше ушите, како и секој дете му пречеше звукот и лајањето на кучињата се, и тогаш му земавме ротвајлер. И со она женка, ја трениравме ние дома, она израсна со него. Израсна со него и ни почина пред 2 години. Жалам за загубата. Велите дека живеете блиску со вашите родители,
Кажете ми поддршката откако се роди Леон и целата ситуација која што ја минувате тогаш тешка, дополнително ја имате и малата Андреја. Какви беа реакциите од вашите најблиски и вашата поддршка? Кај моите прво живеевме еден извесен период, значи тоа беа додека кога се родиат децата, потоа се тргнавме под Кирија да живееме сами во Ново Лисиче. Ние сум блиску со живење, они се Драчевар, јас сум Ново Лисиче под Кирија. И така да поддршката на почетокот ја имав и секако тука доаѓавме, постарите знаат секогаш повеќе. До моментот дека не се тргнавме под Кирија, едноставно тогаш веќе се почестувавме да бидеме онака и родители и се, и навремено се тргнавме, а поддршката ја имам и ден денеска. Децата се учеа во Драчево, Андреја сега веќе во правен техничар, во средно, но Леон си остана таму, они си го зимаат, се грижат за него, се грижа и за Андреја до цели 9 години и не можам да се пожалам. Зборувам за моите родители. Од страна за другите немав некоја голема поддршка, ниту ден денеска ја имам. А од пријатели, од сопругот, не сакам да ве одвојам во приказната, но мислам дека мајката има некоја посебна конекција со детето. Каква е поддршката од сопругот во целата приказна? Во однос на поддршката од сопругот, јас кога стануваше збор за Леон, па седнавме да поразговараме. Бидејќи секако дека не може да се прифати состојбата, за да не дојдеме до дисфункционално семејство, кажав дека ќе ја превземам улогата јас. Јас сум таа која што ќе работи со него, он ќе се погрижи за екзистенцијалистичките средства кои што ни се потребни за живот. И така и беше до пред извесен период. Сега он ја прифати неговата улога, мислам, си беше татко и тогаш, да. И беше таа поддршка што е најбитната да можеме сепак да функционираме како семејство. Но јас бев таа која што најмногу го носев товарот и работата со децата. Ја поддршката ја имав. Не можеме, ако сум ја немала, нема да бидеме 22 години заедно. Апсолутно. Тоа, знаете зошто ве прашав? Фактот дека нели ја имате поддршката, сакав да го нагласите затоа што често мајки, жени се соочуваат, па и татковци, од другата страна, од другиот партнер со отпор, давање на отпор и создавање на проблем во семејството поради тоа што не наоѓаат заеднички јазик во таква една приказна. Затоа сакав да го нагласиме тоа затоа што е една убава порака за едно убаво семејство кое што функционира совршено имајќи ги Леон и Андреја. Раѓањето на Леон колку ја промени Андреја? Таа била многу мала тогаш, но низ годините. Сакам да позборуваме за Андреја по Леон. Андреја беше галено детенце, како што и нагласив претходно. Од кога се роди Леон, она стана грижлива сестра, која што цело време беше покрај него, да му даде цуцла, да го шета во количка. Иако беше мала, создаваше една, што би кажала, имаше зрела душа. Има зрела душа, која што ги разбираше работите. И кога брати дека нема да биде како другите деца, дека не го прифати, таа е спремна за него и животот да го даде. И многу помага, како што знам. Да, и еден без друг не можат, иако се караат сега во периодот, но сепак ако некој на некого нешто каже, се бранат. Не дават еден на друг ништо да им се каже. Меѓу себе може да се каже, ама друго, трето лице ако напаѓа еден, тоа е таа братско-сестринска врска. Како растеше и како се развиваше Леон? Како вие, како мајка, која што ја дава секоја клетка од себе за своето дете да биде подобро, да застане самостојно, како го гледате? Може ли да ни раскажете за табата како вие ги забележувате промените кај него? Од тоа што почнував со една работа и се додека не ја заврши таа задача која што ме зададена во текот на работата, јас не се откажував. Промените како почнав да ги чувствувам со тоа што доаѓаа ненадејно од ден на ден. Понекогаш знаеше да поминат и 2-3 недели, а трпеливоста е клучот до успехот. Јас имав и имам се уште многу трпение во однос на децата кога треба да се работи нешто за да постигнат што во иднината нема воопшто јас да се грижам
каде ќе заврши, што ќе биде со него и како ќе биде. И во однос и за Андреја. Така да процесот, тоа го што би кажала јас, изненадувачки ни доаѓаше. Додека шетавме, ќе знаеш одеднаш да каже некој зборче. Зборче, две, ано никогаш цела реченица. Потоа имавме посета на манастир. Отидовме, мислам на сон ми се јави, за да појдем на Острог, дека мојот син ќе биде излечен. На Острог? Да, на Свети Василий Острошки. Станав во 6 часот исплашена, не знаев што и како. Знам, сам на сон ми кажа, јас го прашав кој, затоа што имам завршено во работа со сонови, исто така во психологија. Го прашав кој, за да ми кажува така, не можев да го видам, бидејќи ми лептеше од десна страна, ми кажа дека е ангел. Го прашав како му името, ми кажа дека е Серафим. Отидов на Острог, мислам, утрото кога станав бев прво изгубена. Куцав што е Серафим, на крај сватив дека Серафим е над архангелите. И им се јавив во една агенција која што така ми излезе, прашав дали има слободно, ми кажа има само 2 места. И не може да биде тоа само случајност. Јас не верувам во случајности. Ова се случува пред колку време? 2019 година. Се случува точно во 30 према 31 ние бевме таму, некаде 25-ти. Тогаш Леон има колку? 4 години. 4 годинки. 4 години. Малечок. 4,5 години, затоа што точно 2019 веќе беше март, он во август се 5 години полнеше. 4,5 години. И тоа што е всушност практично многу малку зборува, така? Многу мали зборови, нејасни зборови, на памперс беше, не знаеше да јаде сам, не знаеше која му е мајка, кој му е татко, немаше ориентација во простор, ништо тоа. Се трудевме колку можевме да го постигнувавме, но едно одеше споро. Се до моментот кога отидовме на Свети Василий, само јас и сопругот, изодевме и буси, и пешки до манастирот, од долните конаци до горниот конак. Му читаа молитва, се нафатија за него и кога се вратевме, тој прозбор. И од тој ден, во рок од 6 месеци... Истиот ден прозбора кога се вратевте? Да, 31 се вратевме на први, он испева ке моите родители, мајка ми, таткови, ке баба и ке дедо. И кога се вратев, Андреја однесе во училиште, беше 1 април за маскенбал. Он спиеше, кога се врати, во тој момент он беше станат и седеше ке мајка ми од спротива. Мислам како што е дневната, и јас го гледам, што да кажам, сум отишла со чисто срце, со чиста верба кон Бога, кон дека ќе му се услишат молитвите, ќе ни се услишат нас како родители према своето дете. И он стана таму, дојде до мене и ме погледна во очи и ме кажа: мамо, може да излезам надвор? Тогаш ја кажува тогаш целата... Тогаш беше целата реченица поврзана. И мене ме треба некој, да кажам, 1 минута, 2, додека да му кажам еден збор може, затоа што емоциите да си ги... просто. Да си ги проглотам емоциите, а потоа се исплакав од радост. Само да не му створам одеднашка некој стрес, да не доживее травма, за да не ми се пресече. И јас му реков, може втората реченица му беше: ајде тогаш да ги облечеме патиките, и посочи со раката кон вратата. Од тогаш почна секој ден се повеќе реченици, се посамостален, памперсот се тргна. До 5,5-6 години скоро тој беше спремен и одложивме 1 година за училиште, и кога тргна во училиште, он беше спремен веќе за самосталност. Како е на училиште? Задоволни ли сте како е Леон прифатен од целиот образовен систем, процес, од наставници? Нема да именуваме луѓе, не би сакала да навредиме некој, и од другарчињата. Од прво деление секако секоја мајка стравува. Јас тогаш бев на работа во авиација, работев и за хрватска компанија, не за Македонија. И во тој момент го пратив сопругот да отиде. Он беше толку под стрес како ќе помине првиот училишен ден. Јас ќе кажам дека сум презадоволна од стручниот образован кадар.
затоа што имаат комплетно целата сторична служба што е потребна внатре за едно дете, мислам за децата кои што се со атипичен развој. Одлично е прифатен, одлична соработка имаме и секој родител треба да соработува. Ако не соработува родителот со образовниот систем, не можеме да му помогнеме на тоа дете. Не можеме да очекуваме да го однесам детето и да го оставам и нели сега како мајка да чекам дека сега учителката или дефектологот во училиштето или психологот или педагогот треба да ми го решат проблемот. Не. Да, мора да работите вие се. Да, бара работа што ја себе си се запоставив, би кажала се запоставив во изгледот, затоа што сум се вложила и цела енергија сум ја дала кон Андреа и кон Леон, посебно најмногу кај Леон, затоа што него му беше најпотребно за да денеска биде ова што е. Да, и сигурно не се каете и сигурна сум дека на многумина им помагате со ова што го зборувате и што го кажувате, затоа што со силна волја и со многу труд се постигнува и се вродува во плод. Сакав да позборуваме и за алхемискиот роден ден кој што се случи оваа година. Нешто многу интересно, за прв пат во историјата на Македонија направивте еден инклузивен роден ден, каде што имаше многу гужва, за разлика од родендените претходно, каде што Леон ги поминувал практично без другарчиња, нема да кажам сам, тука било семејството, но без другарчињата. Како ги поминувавте тие години, родендени, да нема другарчиња? Како тој реагираше на тоа? Првите години не беше свесен што е роден ден според. Денот кога го дозна зборот роден ден, што значи за него, тоа беше денот кога му дојде само една другарка од неговото одделение. Тоа беше на колку години? 2023 година беше, 10 години полнеше тогаш. На 11 години го направивме преку со една другарка, преку една група за посебни родендени, која што организира и помага многу. 12 и тогаш исто не му дојде никој од другарчињата, а он веќе почнува да ги прецепира луѓето кои доаѓаат и кои се и не е дете кое што не разбира. Веќе е дете кое што е со високо функционален аутизам. Неговата свесност е на многу повисоко ниво и дури и од мојата, што би кажала и можам да си го признаам тоа. Во некои работи е многу по-активен за да ми ги покаже он на мене отколку јас на него. И горда сум на тоа. Сум успеала нешто кај него да потикнам. За инклузивниот, јавен инклузивен и отворен алхемиски роден ден, тоа ми дојде случајно и спонтано. Многу креативно. Да. Значи така, рековме повторно со истата личност која што го организиравме на 11-тиот роден ден и овој пат исто сакавме нешто минимално да направиме, но јас го отворив постот и секој е добри дојден. Не се потребни подароци, потребно ни е вашето присуство. За сокчиња, за било што, секој ќе се снајде, мислам и ќе се снајдавме и ние, и тука веќе се вклучија многу компании, многу луѓе кои што ме изненадија и едноставно бивме, навистина Леон им одржа една лекција по емпатија на сите тие кои што го гледаат тоа, мислам не тие што беа присутни, тие отпосле што протече видеото за роденденот. Леон беше изненаден, премногу среќен, радосен, исполнет. Јас сум им благодарна и на сите кои што ми излегува во пресрет и за просторот и за сите оние структури, зборувам од аспектот на логистички, така? И логистички и заштитата од МВР, општинскиот дел, значи архивата и сето оно што се погрижи за да немаме проблем, да не се створи травма, затоа што јас тоа сум го кажала, љубомората и зависта се на денешницата кај секој втор човек болест. И секој гледа кога некој не успева во ништо да го сруши по било која цена. И јас тоа чисто сум го кажала. Јас сум си една обична мајка, за мене може си да зборуваат, но јас се знам која сум и едноставно тоа е тоа. Мислам, за да ме сакаат сите, треба да продавам сладолед. Така му доаѓа работата. Кога сме кај лекциите на Леон, неретко знае да ни направи и да ни одржи лекција, ќе земам генерално за сите. Моќна порака, па може би најмоќна порака е пораката од школка.
нешто што воодушевува. Не знам колку пати го имам преслушано тоа видео, искрено ви го кажувам ова. Воодушевува неговото рецитирање, неговото раскажување од душа и од срце, без грешка, перфектно. Какви се вашите чувства кога го слушате Леон тогаш? И ете, какви реакции добивате од луѓето? Не само лайк на Facebook. Не зборувам за лайк и срценца на Facebook. Какви реакции искрени добивате од луѓето? Првенствено плачев додека читаш. Не очекував дека ќе настапи така. Тоа не Си изненадивте? Да. Јас се изненадив дека кај него има капацитет. Тука го открив неговиот потенцијал кон читањето. Некој треба да биде пример за сите кои ќе излезат на сцена. Се ќе рече стейдж на англиски, на сцена, дека треба да настапа така. Слободни, да не ги интересира кој стои. Он беше во својот свет. И со насмевка. И со насмевка, и толку го кажа тоа што јас, кога да го гледам, јас сам да си поплачам. И таму стоев баш до суза, така си поплакав, мислам, си ги криев солзите. Не можам тоа да го опишам, затоа што после тоа имал и други настапи и рецитирал на, мислам, читал. Него му е полесно да чита, јас му ги собирам зборовите што ги кажува, како реченици. Ќе каже тоа го сакам, тоа така го сакам, вака и јас ќе му го составам. Он си го составува на некој начин. Он кажува, он ги кажува, јас му ги собирам зборовите што ги кажува и потоа само му го комплетирам во текст. Јас мислам дека вие го пишувате тој текст. Не. Практично тој си го пишува. Тоа се негови зборови, затоа и он така и ги чита, затоа што знае што чита, тоа е негово. Кога би читал од книга да му дадам на било чија книга, не би можел да го прочита тоа така. Секој своите зборови знае најдобро да си ги прочити, да си ги искаже. Него му е тешко да се искажува и кога треба нели сепак да застане за да каже нешто, тука е малку потешкото. Знае да се фокусира на друга страна, на трета, но кога ќе застане да прочита, тогаш чита и така најдобро може да пренесе порака за се што сака. Мислите ли дека е среќно дете? Вака кога го прашувате, среќен ли е? Да, го имам прашано дали си среќен или не си среќена. Многу е среќен. И така среќен е затоа што е во својот свет. Неговиот свет е многу убав. Затоа што јас кога сум со него потполно го чувствувам и што велам понекогаш со сопругот се смеам, викам ќе почнам и јас да живеам аутистичен живот, викам како што тргнал Леон, многу е убав. Убав е тој нивни свет. Зборуваме за високо функционалниот аутизам, тоа што има повеќе степени на аутизам, така да се малку потешки. Работите ли сега конкретно на нешто? Во моментов сум во фаза веќе да отворам работилници, кои што ќе бидат за покривање на свиста, да поддршка на семејствата, кои што се на мајките претежно, за едукација и покривање на емпатија кај лицава, лица кои што ќе се пријават на тие работилници, метаконстелации исто така ќе почнам да воведувам работилници со метаконстелации. Сега сум во тој процес на работа и во моментов ја преведувам книгата која што ќе биде промовирана на 3 декември, баш на денот на лицата со поприченост, светот на аутизмот и патувањето на Леон. Таа книга е сосема различна од овие другите кои што се, затоа што таа книга е повеќе стручна. Тоа е ваша трета книга, така? Трета книга? Четврта книга. Да, без да ја броиме боенката за дечиња. Да, без да броиме. Боенката е боенка, да. Иако има текст во неја за некои кратки текстови, но сепак боенка и не ја вбројувам во книга. Таа е негова боенка. Правејќи ги овие имате и прирачник за родители кој што кажете ми како е точниот назив да не го погрешам? Прирачник за лицата со потешкоти, прирачник за родителите на лицата со потешкоти во развојот. Да не го сгрешам името. Дали има интерес за овие книги и дали сметате дека ете за овие работилници има ли интерес, се јавуваат ли, дали тие луѓе дали допирате до тие луѓе, дали има раздвижување некое? Па да. Имам доста многу пораки кои што ми пристигнале, имам дури пораки кои што не можеле да ги дочитаат затоа што плачеле, бидејќи во првата книга Гласот од тишината се работи во
пронаѓање на себе си, како патот колку е тежок да се изоди, додека втората книга е книга за да се врати самодовербата и автентичноста кај жената. Тоа е омаж за жената, за љубовта, пријателството и за родителите кои што имаат деца со потешкоти во развој, а перерачникот со љубов го направи в него, со кратки вежби кои што ќе им бидат поттик и мотивација на родителите дома и секако него го планирам да оди баш на денот на промоцијата која ќе биде бесплатно како подарок со секоја книга која што ќе биде од светот на аутизмот. Како успевате да напишете книги, како успевате да работите на себе, паралелно со тоа што навистина имате на некој начин нека не биде обврска, задоволство, но сепак некаква обврска и наклонетост кон Леон. Како успевате? Преку ден сум со Леон, а ноќите ја користам за работа. Навечер? Да спиете ли некогаш? Па да, моето спиње е во моментите, да кажем, од некои од 3-4 часот па до кој 8-9 ми е доволно. Доволно ми е затоа што сум навикнала и понекогаш и да не спиам. Уште и со Андреја кога беше во кома, тогаш мислам дека ми се створи тоа, да кажеме, неспиење, каде што едноставно бев добри 7 дена без сон. Беше под кислородна поддршка тогаш. Ако можеме да испратиме една порака низ овој разговор, што би сакале да се промени, клучно и важно, за да имате поубав живот? Сите вие семејства кои што имате дечиња со атипичен развој, што е она што клучно треба да се промени? Повеќе љубов. Она што го каже Леон, неговата желба за роденден на љубов. Повеќе љубов да имаат и кон себе си, и кон околината, затоа што секој бира она што сака да го види. Ако јас одберам да гледам само лошо, само лошо ќе гледам. Ако јас се посветам да го погледнам само доброто и да пронајдам и во лошото нешто добро, ќе го гледам доброто и светлината, така исто како и во еден тунел да се најдеме. Ќе кажам дека сум се нашла во една темница, така, сум имала падови, јас сум човек, и јас сум мајка. И ноќи непреспени, и преплакани и се. Но сепак сум наоѓала нешто за да повторно се кренам. Зашто никој не бил тука да види како бил животот со Леон. Не бил како што сега го гледат и кои ќе ми пишат вашето дете не е такво, вакво е. Имам и такви пораки. Не биле тука да видат како ме удирал додека сум возела. Не биле тука да го слушаат како вриштал во кола додека сум возела. Како викал во паркови, не ме зимај, значи кажувал зборови што јас на сопругот сум му кажала некој ден ќе дојде некој ќе рече ние го киднапираме детето, што е наше. Затоа не треба да судиме на никого, затоа што има кој да ни суди. Тоа е едно правило. И повеќе треба да се љубиме и да се поддржуваме себе си како човечки битија, и како родители, и како стручни, не е битно дали сме стручни лица или не, јас не сакам етикетирање. Јас сум мајка и обичен човек, а мајка е титула за која што нема замена. Една и единствена. Нема да ве прашам кога сте плачеле, туку ќе ве прашам кога сте плачеле од радост. Кога се сеќавате дека се изнаплакавте од многу среќа и радост? Кога беше тоа, меѓу последниве денови, години, некоја ситуација која што ве воздигнала? Кога се расплакав од радост, тоа беше сега брзо. И беше брзо кога ми оддадоа канцеларијата. Да, видов нешто дека имате ново. Да, тогаш беше, седнавме во градина и почнав да плачам. И мислам тоа дека и сега ми по емоции ми буди, затоа што сепак тука повеќе се гледа квантитетот отколку квалитетот и конечно некој виде квалитет. Јас можам да кажам отворено градоначалник од Турца и кога ми ја даде таа канцеларија, кога седнав во градина со сопругот за рака се фатив и го фатив сопругот за рака и почнав да плачам. И му кажав, ева, успеавме конечно да дојдеме до нешто и некој да ме види. Колку е важно да плачеме? Многу.
Затоа што колку повеќе ги потискаме нашите емоции, тоа не води кон добро. Долги години сум знала да ги потискам, затоа денеска се носам со канцер кој што треба да се отстрани. Посакувам да заврши се успешно, да ве видиме жива здрава и да раскажуваме за успесите на Андреја и на Леон. На самиот крај на визија од ваша страна како мајка за Андреја и за Леон, која е вашата мама визија за нив? Само да бидат среќни. Тоа е најбитното нешто. Секогаш ќе бидат поддржани од мене. И во сите соништа и се што сакаат, јас сум тука и јас и татко им да ги поддржиме и да ги бодриме. Така да мама визија е прекрасна една емисија каде што човек може слободно да се опушти и да биде свој без тоа стручните термини и ниту насив. Многу ми е драго што ве запознав одблизу, што ве запознав лично и што имав прилика да разговарам со вас. Чест и задоволство е да ве имам за соговорник. Благодарам што си отворивте душата, благодарам што помогнавте. Знам дека го направивте тоа на многумина. Ви благодарам и на вас многу што за поканата. Почитувани, и вам ви благодарам што погледнавте уште една Мама Визија. Следете ги сите епизоди на YouTube каналот на Слободен печат. Ви благодарам за вниманието и за довербата.